Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание на Само вистина, кое денеска се реализира со работниот наслов Дуел на метрополата. Вечерва го носиме воопшто првото медиумско дерби, односно првото телевизиско дерби на поранешниот и на актуелниот градоначалник на главниот град на државава. Тука се со нас вечерва господата Петре Шилегов. Добро вечер и благодарам што се озвавте на поканата, господине Шилегов. Добро вечер, благодарам за поканата. Добро вечер до вас, до вашите гледачи. Добро вечер до господина Трајановски. Така, и тука е господинот Трајановски, кој што сега е поранешен градоначалник, меѓутоа беше градоначалник на метрополата во два мандати. Добро вечер и вам, господине Трајановски. Добро вечер. Благодарам што се озвавте. Канал 5 телевизија за можноста вака да разговараме околу состојбите во градот Скопје. Благодарно се исто господин Шилегов што е вака можеме да размениме мислења, да речеме, да дискутираме за градот Скопје. Ова е една добра можност. Така. Почнуваме. Господине Трајановски, овие последниве две години, откако практично нели не сте веќе нова позиција, ретко може граѓаните да ве видат во јавноста, во настапи медиумски. Зошто? Ви требаше малку да се одморите од тоа што долго време бевте во фокусот на јавноста, или едноставно му дадовте простор на вашиот сукцесор, господинот Шилегов, малку да ги пофаќа конците со нели раководењето на градот? Видите, па и двете работи. Прво, 18 години сум активно во политиката од 98 до 2007 година. И нормално тука многу работа, многу ангажмани со луѓе, со народ и многу малку можност за семејството и за куќата. Обично можност малку да се обрне поголемо внимание на семејството, да се доближиме, да се дружиме повеќе и нешто да се направи за фамилијата. Тоа е едното. Второто, исто така е Не е добро да веднаш почнете да излегувате во јавност, да критикувате градоначалник кој што прв пат дојде на таа функција. Значи, треба да му состои простор да ја осознае работата, да направи стратегија, да почне да работи. И во тој случај, мислам дека две години се доволно, и во тој случај, за да можеме да разговараме со информации кои што се приближно на исто ниво. И да дебитираме, да критикуваме, да разменуваме мислиња, да спротивставуваме едни мислења со други, така да мислам дека овие две години беа доволен период за да може да се појавам во јавност. Господине Шилегов, ако го исклучиме моментот на она примопредавање на власта, вие досега не сте почувствувале потреба да се сретнете со господинот Трајановски, бидејќи имам информација дека еднаш два пати ве барал телефонски господинот Трајановски, но вие сте останале глуви на тие повици. Зошто? Па добро, ја од овие две години, добри година и фазла, година и пол да не речам, потрошив, решавајќи ги проблемите што ми ги остави господин Трајановски, кога е за градоначалник. Така што, решавајќи ги тие проблеми, човек и не може да одговори на секој телефонски повик. И едноставно, веројатно, не дошол моментот. Ако ми пратал порака, ќе сум се јавел на назад. Бројот во именикот кај мене во телефонот не постои. Меѓутоа, мојот фокус во овие две години беше најпрво да ги санираме состојбите што јас и луѓето со кои што дојдов во градот ги затекнавме, а не беа розови, беа сериозно лоши. Од една страна, од друга страна, паралелно со санирање на проблемите, морате да дел од визијата со која што сте обштеле со граѓаните во текот на кампањата, дел од визијата што може би било очекувана од страна на граѓаните, дека ја направите како градоначалник, како човек на кој што му е давеле довербата, што мене ми е, искрено кажувам, јас сум многу свесен за момент дека сум прв човек во историјата на демократско Скопје, што избран по првиот круг, по услови на 8 кандидати, што не било никогаш случај, дури и во зенитот на моќта на поранешната власт. И тоа за мене лично представува товар и одговорност кон граѓаните на нашиот град. И морате да ја спремите стратегијата визави таа одговорност и тој товар кој што го имате, за да започнете со имплементација на тоа што го нарекуваме Скопје кое што го очекуваат или уште повеќе Скопје кое што го заслужуваат граѓаните на Скопје. И во периодот на санација и правење на стратегии во текот на 2018 година имавме неколку, да речам, визибилни работи. Често во 2018 зборував за сериозна визибилност во 2019 година, што мислам дека
без оглед што ние можеме од позиција на власт, но на опозиција нема да се сложиме за работите што градот ги работеше во текот на 2019 година. Сепак мислам дека граѓаните се сведоци за еден нов пристап, нов квалитет, нова имплементација на сосема нови политики на градот Скопје, кои што не се едноставни за имплементација. Бидејќи јас не верувам во брзоплети решенија. Брзоплетите решенија не водат кон работи кои што едноставно подоцна нема да дадат квалитет нити во услугите, нити во она што на граѓаните го пружате како градоначалник, како градска управа, ако сакате. И таа разлика е сериозно видлива. Се вклучам малку дискусија. Ќе влеземе, веројатно, неколку моменти. Например, во Скопје прв пат, после долги години, да не кажам децени, почнахме работиме на вечер. Нешто што порано го немаше. Во Скопје порано реконструкција на улици, Партизанска, например, од Симпо до Мак Петрол, бензинската пумпа, траеше 8 месеци. Во годинава, за помалку 40 дена од мост на Обединените нации до пумпата до Мак Петрол, Ќе ви кажам ова образложение зашто не ви се јавил. Дали го прифаќате? Рече го немам бројот во именикот и затоа што бил посветен на стратегијата за Скопје. Јас се јавив после 2-3 месеци. Имаше еден проблем со кој што сакав да му укажам, да предложам и слично за тоа што и кога имаше прво предаја, се договоривме доколку има нешто може се чуеме. Не ми одговори господин Чилегов и во тој случај веќе не го побарам, сметав дека не треба. Океј, okay, сакате да реплицирате на почетокот или додам со прашања, кога што ќе има можно за многу реплики. Бидете среќен, што сте градоначалник после мене. Тоест, во 2017. Да бидете градоначалник 2009 година, и да имавте јавни предпријатија кои што должија 18 милиони евра. Да го имате едно ЈСП, кој што нема исправен автобус или автобус полнот од 25 години, да имавте комунална хигиена со 5 до 6 стари автобуси постари од 25 години, да имавте паркови зеленило кој што нема косил по една-две косилки на пунктовите, во тој случај, јако ќе се замислевте како да работите понатаму. А долговите беа од неисплатено ДДВ, кое што Социјал-демократскиот сојуз од 2002 до 2004 го воведе и за комуналните работи. И нормално, јавните предпријатија не ги платја, бидејќи гледаа плата да поредат. Мене ми се случувало 2009-2010 година да директорот на УЈП да доаѓа во ЈСП, да доаѓа во комунална хигиена и да запренува возила, бидејќи тие многу должат на државата. Јас сум се јавувал кај Горан, тоа извини, косевика, тоа си е закон, може се почитува. Па направиме закон лек специјалис, се отпиша 50% од долговите, останатите 50%, грејс период 3 години и 10 години рок на отплата. Значи, наследивме јавни предпријатија кои што беа неекипирани, неопремени, неорганизирани. Значи, јас не би сакал да се свати погрешно предходниот граничник, меѓутоа, предходниот граничник беше пионер во локалната самоуправа во децентрализацијата. Од 2005-та почна до 2009-та почна децентрализацијата и тогаш на него било па уште потешко. Заради тоа што е тоа почеток. Веќе 2017 година. И второ, извинете. Само колку значи, за да прво, јаме прво, ноќно асфалтира. Јас со Климент Токритки ноќе го асфалтирав мене. Па една особа која што е многу истакната, да не ја споменувам сега, 20 пати се јавил полиција и дојде зошто ноќе се асфалтира. Ние асфалтирато до 1 саат или 2 саат беше. Не би ја кажал таа особа која е? Не би ја кажал. Небитно. Трето, значи, само последното. Рекохте дека од Рузвелтова до 8 септември 9 месеци. Знаете дека таму, добро, знаете дека таму се менува и вичњаци? Да. Дали вие некаде менувавте и вичњаци на Партизанска? Скоро секаде. Не. Скоро секаде. На Партизанска немате менува. На Партизанска не, на Партизанска немате менува. На другите улици, да, на пример, еве на Благоја Стефковски. Таму имаше таму и вичњаци и реконструкцијата траеше 2 месеци. Не, таму е друго. Не е друго, како е друго и вишак и вишак, дали е на булевар, дали е на улица, како може да е друго? Тоа е друга разлика. Да се разберем. Ова е со 3 ленти, 3 и 3 6 ленти. А што врска има? Мамо е 2 ленти. Што врска има?
има и вишњакот. Значи збориме. Вишњак е вишњак. Дали е на булевар, дали е на улица? Четири имамо. Вишњаци. Сето, таму имаш два. Дали е на булевар, дали е на улица? За два месеци. Не исто дали вие гребете и асфалтирате или пак ставате вишњаци да нивелирате. На крајот на денот нека проценува. Ајде, повелете господине Шелегов, кога дојдовте на позицијата, реков дека 40 милиони долг имало во. Јас кога дојдов за градоначалник, градот има 2 милиарди 850 милиони денари. Колку е тоа во евровака за да биде во во наши пари? Во наши. Да. Да. Тоа е некаде над 40 милиони евра. За ваша информација, тоа е отприлика на ниво скоро на еден годишен буџет на градот. Тука се слушува. Колку наследивте? 2 милиарди 850 милиони денари договорни обврски. Што вие ги оставивте? 800 милиони денари беа на касата. И тоа го зборам секогаш. Господин Трајановски. Милиарда и 200 милиона и 250 милиони. 820 милиони денари беа на првиот епизод. Okay. И плус 4 милиони евра или 250 милиони неисплатени од државата за салата Борис Трајковски. Тоа е милиарда и пол. Значи, веројатно му верувате, исте раководителот на финансии, Крсте. Го знаете вие, веројатно на Крсте му верувате. Еве, мене не ми верувате. Јас, кога дојдов за градоначалник, добив пресек, состојба 15 октомври, денот на изборите. Договорни неисплатени обврски 2 милиарди 850. Тековната сметка што ја затекнав на град на град Скопје, тоа е лесно проведливо. Е ова што ја кажав, 830 милиони денари. Вие сега може да викате дека не е точно. Јас стојам позади тоа. Јас стојам позади тоа. Океј. Ако му веруваме на раководителот на секторот за финансии, тогаш веројатно треба да се сложиме. Истиот е во ваше време што беше. Мене тој ми го даде извештајот. Јас него измислив, не можам да го добијам веројатно на првиот ден. Океј. Друга една работа. Јавното претпријатие улици Патишта. Имаше две неисплатени плати. Во континуитет, вие го знаете тоа, имаше над 96 милиони денари долг. Во моментов сите плати на вработените се исплатени и долгот на улици Патишта во моментов е испод 40 милиони денари. При тоа ФАПовите што ни ги оставите. ФАПови. Тоа се возила стари 40-50 години. Се заменети. А ви имаше и нови. Okay. Имаше два нови камиона што сте два нови камиони што сте ги купиле за 8 години. Да. Два нови камиона сте купиле во улици Патишта за нови години. За 8 години. Во водовод. Затекнавме состојба на непрокнижен кредит над 8 милиони евра за зграда. Која што ја прокниживме. Зградата беше вселена без употребна дозвола. Ја запишувавме ние во имотен лист. Значи, ние запишувате вие. Водовод ја запишува. Вие сте друг субјект правен. Зборувам како нова градска администрација и нов менеджмент. Ај што таму имаме директор, што имавме директор кој што вие сте го именувале без факултет и едно друго, тоа е башка приказна. Има кривична пријава за тоа. За тоа нема да зборуваме. И за тоа си реши суд. Обвинителството е отворено. Меѓутоа да расчистиме некои работи. Значи, водовод, го затекнавме во таа финансиска состојба. Сега го книжиме кредитот. Вие за да прикажете дека јавното предпријатие водовод има не знам какви позитивни биланси, кредитот за изградба на зградата никаде не го ставате во билансите. Прв пат го книжевме минатата година. Во паркови и зеленило наследивме долг од некаде 1,5 милион евра и плюс неисплатени над 90 милиони денари од водовод кон паркови зеленило, затоа што тоа е обврска. Во комунална хигиена, например, наследивме состојба каде што со ваш амен и со одлука на тогашното мнозинство во Советот на град Скопје, иако не сакам многу да ги зборувам овие работи, само овие цифри што ги кажувате влегуваат во вкупен долг што го наследите од 40 милиони евра или плус е за да не се систематизираме да не се градот ова е состојбата во јавните претпријатија во комунална хигиена. Не знам зошто сте помислиле дека деловниот простор на улица Македонија на рекорд и каде све го нема треба го размените со Славе Распашковски и плус да му то дадеме 72 милиони денари као град што е исплатено во целост и во овој момент комунална хигиена нема финансиски долг кон ниту една финансиска институција во нашата држава. Ја не знам зошто деловниот простор што го имаше комунална хигиена сте го размениле со ФАС 11 октомври во оној дел. Плус ме му додале, ама добро, така беше и за Телеком. Колку што ме држи мене памтењето. На Телеком му дававме 20 милиони евра како држава плюс
му ги тие. Мислите така? Okay. Не. Јас зборувам за вообичаени практики. Зошто за јабука излива? Сега вие купувате, земате зграда огромна, давате 100-200 квадрата и вика му доплатите плюс дополнително. Па не се исто, деломниот простор на улица Македонија со таа зграда не се иста квадратурата. Во керамидница, 10 пати е во керамидница. Тоа е 1 километар, 2 километра од центарот на градот. Во керамидница. Тоа е Карши, сега Скопски сајм кој што ќе биде најголемата инвестиција во Скопје, така? Благодарејќи на мене, не на вас, ама тоа е друга приказна. Не. А 72 милиони денари комунална хигиена ги исплаќаше. Да не зборувам за незаконското зголемување на цената која што комунална хигиена во Дрисла треба да ја плаќа и ја плаќа по основ на зголемена. Да ви ги давам одлуките. Значи имате одлука која сте ја пуштите, а Дрисла е башка прашање со кое што вие ја верувам ќе доеме вечера. Ајде да не ги оптоваруваме граѓаните. Да, со многу информации. Граѓаните за минатото се изјаснија на изборите 2017. Не, тоа мораме повеќе да кажеме, затоа што можеби секој од вас ако имал подобра стартна позиција би направил повеќе, претпоставувам, и господинот Трајановски кој што вели 18 милиони евра наследив долг и вие што велите 40 милиони. Јас на пример наследив ситуација во која што 18 милиони евра поранешниот градоначалник на Скопје дозволи да се потрошат во фасади на централното градско подворје. Па не се пари на град Скопје. При што? Небитно. Како не битно? Како не битно? Дали од моите пари се ли се тие? Ама, господин Трајановски, ако сте имале политичко влијание во вашата политичка партија, треба да му кажете на тогашниот председател на влада, извини, сакаш да даеш пари во град Скопје. Според вас не требаше да ја правиме фасадата? Еве апелистар како изгледа фасадата. Како? Еве вија напред. Не е тоа. Еве вија позади. Не е тоа апелистар. Ова е Пелагонија. Не е апелистар. Ова е Пелагонија. Рековте апелистар сега. Еве вија апелистар. Немам проблем. Еве го апелистар. Еве го, ова е апелистар, ќе се сложиме? Да. Ова е апелистар. Еве го напред. Еве го позади. Ова е то, ова е вашето наследство во нашиот град. До зград, да, мак примат, супер. Небитно, битна е зградата која е. И пелистер исто ја немам на слика, се извинувам. Еве ја од напред. Добро. Еве ја од напред. Еве ја од позади. 18 милиони евра за ова? Кој е? За ова? Си имало тендер, си имало 18... Не. 18 милиони евра за ова. Значи, господин Трајановски, поентата е друга. Сакате да кажете лицата се направени опачините не на објектите. Значи, како и се за време владењето од скоро 9 години, не се 8, се извинувам, беше фасада. Беше фасада. Ова е, не, не знам колку Скопјани блегле. Ова е Скопје 2014 напред. Ова е Скопје 2014 позади. Така, ке зборувам и за Скопје 2014. Сакате нешто да реплицирате? Ако била расположена владата тогашна, да вложи 18 милиони евра. Зошто вие кога градоначалник побогу сте го дозволиле ова? Кој е? Е ова, ова да го имаме напред, ова да го имаме позади. Ова да го имаме напред. Ова да го имаме напред, ова да го имаме позади. Тоа беше втора фаза. Која втора фаза? Втора фаза беше од внатрешната страна за фасадите со обнова. Господин Трајановски, во каков град живееме? Во каков град? Како беше градот пред тие фасади? Така. Не смееше човек да погледне нагоре, ќе паднеше нешто, ќе му скршеше глава. Одлично. Прво. Ајде, сакате да реплицирате повеќе. Прво, не е точно што го зборува за јавните предпријатија. Значи, ова што е со водо, со паркови зеленило, треба да се реши на некој начин, не знам на кој начин ќе се реши. Ние успеавме за да го зголемиме процентот кој што водово треба да го дава на паркови зеленило. Заради тоа што паркови зеленило нема посебна ставка во комуналите што ги платиме ние. Имаме посебно ние за вода, имаме посебно за смет. За ѓубретари на дата. Од тоа што е за вода, оди и за јавното предпријатие паркови зеленило. Паркови зеленило, како е затечено, со колку долг е затечено и како е оставено, тоа е Бокишечечи. Го кажав тоа како беше во 2009 година. Господин Трајановски. Улици и патишта. Господин Трајановски, од позиција улици на градоначалник на Скопје. Значи, тоа што позиција... требало да го враќаат, не може да го смета како долг. Исто комунална хигиена. Комунална хигиена. Ако нешто си... треба да вратите, што е ако комунална не е долг? Хигиена. Знаете ли кај беше комунална хигиена прв? Знам кај беше. Кај беше? Во Чаирна, Пластичарска. Знаеш како беше таму? Знам. Таму ќе влезе автобус, ќе влезе камион пон со бензин, ќе испадне празен. Не се знаеше кој е како. Мора, таму требаше... А кој дозволи да не се знае?
Па предходно си имало таму. Си имало руководство. Тоа администрација не е вашето директор. Ја кога дојдо, јас кога дојдо. Кај мене, кај мене на пример, две години се знае. Како влага камион, како излага камион. Сега вие кажувате дека не се знае. Значи сега да обезимо така ли? Нормално, нормално кога имате нови простори, кога имате нов плац, имате нова зграда, имате се. Кражба на бензин, ама апсолутно не е врска, нема врска со криминал, со има зависи каква била состојбата. Апсолутно нема врска. Ако не беше така крајот, состојба се во каква состојба било затечено. Океј. И сега споредува станот делен простор од 200 квадрати со 5000 квадрати. И вика, зашто сте му доплатили? Не ми јасно. Прво не е 200 квадрати. Трајновски. Дори е 300. И не е еден. Дори е неколку. И не, а, неколку. Добро, не, не, не е 200, 300, не е еден, неколку се. Сете заедно 500. 72 милиона денара комунална исплати. Океј, супер. Господин Трајновски, излеговте во две последователни пресконференции на почетокот на месецот, на 1 ноември и на 6, по повод две години нели од локалната власт. Рековте дека тоа се две изгубени години за градот Скопје, дека господинот Петре Шелегов од тој план и програма за работа од 50 точки не направил ништо, а од планот и програма за чист воздух од 39 точки направил само една и таа неуспешно. Сега толку ли го не го бива господинот Шилегов? Види, јас се гледам програмата и она што е реализирано од програмата. Значи се обидов, веќе програмата негова практично е програма на сите граѓани. Ние треба таа програма практично треба да биде официјална изборната програма, станува официјална програма на градот Скопје. Заради тоа што со таа програма и со тоа ветување излегува пред граѓаните, вели ја тоа, тоа и тоа ќе го направам. Еве како ќе биде тоа. Значи јас ја немам, ја имав, меѓутоа не знам кај ми отиде. И сега меѓутоа ја имам на во дигитална форма. Добро, не е проблем. И би сакал да имам. Значи ја имам во дигитална форма. И се потруди да ги изведам по општини. Од 43 верувате дека само една започната Босна и Херцеговина, една третина направена. Ова е во Шуто Ризари на Индира Ганди главната, не е целата, што е направена, и покривот на ГТЦ, кај што, како се побунија граѓаните за кафаната, таа се тргна. Граѓаните тоа се само... и за фасадите, па ни една не тргна. Не, добро се, се извинам, ја не ми влегува во звук, ако сакате да го, чисто, да го задржиме дигнитетот. Чисто не, само дигнитето, една реченица. Дигнитетот, една реченица. Јас може, една реченица. Да, може во секој да го најави да граѓаните реагираат, ние реагираме, ја, вие не реагирате. Тоа е целата работа. Се, видете, ако така, онда во тој случај ќе продолжиме со таков стил. Повели. Јас сум спокутувал. Добро, за да бидеме разбирливи за гледачите. Значи, од 40 и неколку, само 3 плюс минус. Значи, почнати, незавршени. Тргајќи од тоа, од изборната програма, ако е ништо не е точно, пример, аеродром, училиште Кузмен Сифовски Пито. Ма нема. Кисела вода, земе надпатни од расадник преку пругите во аеродром. Ма нема. Александар Македонски во Газивова, го нема, не е ни почнат. Иако има проект кој што е веќе при крај, може да го менуваат нешто, тоа е нивно. Ако земе да земе во во Бутел да земе, тебе зелен појас покрај Лепенец. Тоа го нема. Не знам. А Лепенец во Ѓорче се рава е. Не покресирава. Покресирава. Значи тунелот, ако земе ние Љубљанска мостот Вардар па мост преку Љубљанска на Скупи. Тоа го нема. Во Ѓорче Петров мост према Даме Груев уште еден зашто бе тоа е тесен. Така проценил во програмата. И тоа го нема. Кружен тек, не знам према на мостот пред Сарај. Ново училиште Кочораци. И тоа го нема. Сметате дека тоа требало све во две години да биде направено? Не, е, ако вие си го вратите не, малку не може да биде. Што сте направиле во првите две години, господине Трајановски? Во првите две години, што се направени? Ујам излог. Не, не. 240 беше во град Скопје, вие 240 за непуни 3 години. Не, за да сме поясни за јавност, ова е програма за 4 години или за... Ова е програма за 4 години, но тие не е почнато ништо од тоа. Ја не реков дека може. Никој не може да заврши за она што е предвидено за 4 години, да го заврши за 2 години. А од мојот очет, јас можам да ви кажам, во моите први 2 години, 2 булевари се готови. Почнати и завршени. Булевар Србија. Од Јане Сандански до Првомајска или сега Борис Трајковски. Почнат, завршен. Или Денска. Од Влада до 8 сентември. Почнат, завршен. Видуе Смилевски Бато. Од Трифун, продолжено, јас продолжив. Од Булевар Србија до крајот до Февруарски поход. И тој.
завршен. Дали сте го значи, објавен овие проекти? 2 километра Дановски. Или 4 километра или 2 булевари завршени за 2 години. Дали ова ве прави горд, да речем? Како не ве прави горд? Имаме, имаме различна очигледна перцепција на работите и тоа е во ред. Ваше, да речем, правото да ги имате работите за проширување на улици. Е, се извинувам јас. Еве за 2 години. Изградени 2 булевари, господин Шиглегов, 0. Должина на изградени булевари 4 км, господин Шиглегов, 0. Должина реконструкција на улици. Са улиците да не ги читам јас. Од Првомајска, од Иван Козарова, Благоја Степковска, Цери, Вара, чека, чека, чека. 18 км реконструирани, господин Шиглегов, 14. Чека, нови контейнери. 1300 ние, тој 540 од новите. Ај пута 2, тука нека. Пута 3. Возила на комунална хигиена. Ние 14 за 2 години. Господин Шилегов, ни една. Ајде вака. Нови... Ајде го велите сега со вашето четири. Он има 4. 2 градот, 2 комунална хигиена. Ние 14. Јас кога бев, 14. Парко и зеленило. Ние 14. Механизација. Немам информација, мислам дека е многу малку. Комбиња за превоз на лица. Ние 3, тој 2. Нови автобуси, 15 за 2 години, кај него нема ништо. Ајде, ви сеќе по ке кажам. Ја да не да не го кажам. Мене ми е и затоа е споредбата 2 години со 2 години. Мене ми е многу драго. Затоа ве прашав дали ова што се несува. Не 8 години, не 8 години со 2 години. Не е коректно да биде. Мене ми е многу драго што доаѓате на 2 години. Оти на 2 со 8 можеме да се споредиме. Кога ќе бидам ја на 3 со 8 више нема се споредуе, ама тоа вие се знаете. Ја ќе ви кажам 208. Значи чисто за да неаме ова се информација од службите на град Скопје што вие ги водевте и на кои што веројатно треба да веруваме. Немам јас на рака запишано. Треба да ви информираат кога ве праќаат од вашата партија, мислам дека е коректно за некои работи за кои што ќе се набратам, до каде се. Сакате да кажете ова не е точно? Апсолутно не е точно. Добро. Значи, два булевари не се направени значи, повеќе 2 години? Само малку. Па земете го отчетот, зошто го отчетот го тргнавте само... од веб страната? Ќе дојдам и на тоа, не се кирете, не е тргнат. Беше тргнат. Не е тргнат, значи вака. Прво го имаше па значи вака, значи вака. За време на 8 години. Како вие го водите град Скопје? Да. Имате извршено реконструкција на улици во вкупна должина од 16,25 км. За 2 години 18 км. За 16,25 км. Не, изградба на нови сообраќајници, при што имаме разлика, јас и вие, што е нова сообраќајница. Затоа што не можете да кажете ни денска дека е нова сообраќајница, тоа е ширење. Вие ја бројте дека е нов булевар, тоа е ширење на улица. Меѓутоа во ред, добро, две идеме на 6 ленти. На Илиндеска не е гребени, не е гребени, а салтирање. Okay, реконструкција е гребени. Значи, вие за 8 години, no. За 8 години, вкупно, ви ги бројам, Илинденска, ви ги бројам, дека се нови. Иако не се нови. Ја не мислам дека се нови, тоа не е нов коридор. Тоа не е олеснување на транспорт. Како не е олеснување од 2 на 6 ленти? Или од 2 на 4 идеш? Значи, дупла најмал. Нити еден булевар немате направено од 2 на 6, сите ви се од 2 на 4. Меѓутоа тоа ќе дојдеме и до тоа, веројатно во текот на вечера, 22,8. Зборам за 8 години. За 2 години. Пазете, вие имате 22 км за 8. За 2 години. Имаме извршена реконструкција на 15,1 км. И изградба на нови булевари на 3489 метри. За 2 години. Ти се, каде си ти? Па веројатно го гледате булеварот Аслан пред вас. Можеби не го гледате, не знам. Веројатно го гледате. Тоа е сработи. Веројатно го гледате. Тоа не го, не може да го сметате, тоа е сработи. Веројатно го гледате булеварот Босна и Херцеговина. И тоа е, тој мој проект. Тој проектот јас сум го направил. Мислам во мое време, се извинувам. Значи булеварот Босна и Херцеговина од 1965. Не, проектот се извинувам, но за проширување. Јас кога дојдов во град Скопје. Таму немаше нити инфраструктурен проект. Имавме јавна набава. Комплетно имаш. Имавме јавна набавка за инфраструктурен проект, имавме јавна набавка за градежен проект, имавме јавна набавка за изведувач. Вие може да зборите што сакате. 2016 на 23-ти со значи, ГЕИК за изработка на основен да кажам, проект, на основен градежен проект. Господине Трајановски. Тоа е правен 3 години е правен. Господине Трајановски. Е, сега вие може да го менувате. Тешко градот кој што прави 3 години проект, тоа е број 1, број 2. Ако вие за 8 години сте реконструирале 22 км улици. Ја за 2. Не е точно. Ја за 2.
15. Да ви ги набрам? Окей. Да ви ги набрам? Ама ке дојдем, ке дојдем. Ама ви сте ги заборавиле. Почнувајќи од Првомајска, од Иван Козар, Благоја Стефковски, Ферид Байрам, Кемал Сефула, покрај Визбегово, Шутор Изари, Мито Кадио Василев, Јасмин, Волково, од пругата до горе, до Зобиколница, Рашеков. И тие ви се во тие? Не, точно. А да ги мериме? Ги мериме кога сакаш. Че кога сакате? Кога сакате? Утре, по список, ќе ќе ги мериме. За две години, за две години ја имам 18,3 километри. Каде? Шо? Во Скопје. Каде? Шо? Булевари и реконструкција на улици. За две години ја имам 18,3. А ти имаш 14,3. Вториот момент што ми беше... Докажете се па пауза за рекламите. Најавам таа повеќе. Вториот момент што ми е многу битен, кога ве пуштаат вака на емисија, кога доаѓате. Ама не ме пуштаат мене. Кој ме пуштаат? Кога сте одлучиле да дојдете? Кога сте одлучиле да дојдете? Доста со тие фрази и предходно. Некој на вас ви кажа да дојдете. Кога сте одлучиле, господин? Па јас сум возрасен човек. Кога сте одлучиле? Човек кој што има 40 години работно искуство. Кој што било металски завод Титов од значи во фирми кои што биле кога на сте одлучиле метенте, да дојдете во емисија. Ме пуштија. Кој е тој политички представник сте? Да. А кога сте одлучиле да дојдете во емисија, барем требало да ви кажат. Што да ми кажат? Или да ја пратат се состојбата и ситуацијата во градот што се случува. Јас ја пратам. Ако ја пратите тогаш ќе знаете дека овој град има избран понудувач и се цртаат тунелите под кале. Веројатно, ми кажале, дека овој град има утреве повикувај. Тоа то има, чекате, има. Чекате. Се црта, добро? Окей, добро е тоа. Веројатно, не мислите дека тунел се прави на дјутере? Не. Ако не мислите дека се прави на дјутере... Прен студија се прави. Значи, ако не мислите дека се прави на дјутере... Собртена студија. Тогаш, веројатно, се сложувате со мене дека тоа што градот избрал понудувач што ги црта тунелите, во фаза на изведен проект е добра работа. Првен треба да имате сообраќаен, значи, идеен сообраќаен. Веројатно се сложувате со идеен сообраќаен, основен сообраќаен, инфраструктурен, па дури на крајот доаѓа основен градежен. Супер. Значи за две години јас сум дошол на крајната фаза. Одлично. Фала ви многу. Не сте на крајната фаза. Вие не сте на почетната. Изведен проект. Вие сега. Господин Трајановски, изведен проект. Во моментот. Види, можете да објавите тендер за сите одеднаш. Значи, за сите одеднаш да ги онат. Да не објавите по моментот можете. Градот треба значи распишане, избране на 12 јуни го потпишавме. Се цртаат тунелите под кале. Океј. Океј, супер. Добро, тоа е број 1. Број 2, ве повикувам утре. Или вашите од вашата политичка партија, не морате вие лично, за да не ме разберете лошо, да присуствувате или да гледаат, тоа е транспарентно, електронската лицитација за проширување на Постичарска. Веројатно ви кажале дека завршува тендерот... Зашто е таа... Проширување на Постичарска. За изведувач? За изведувач. Кој го направи проектот? Модифицирање од тоа што вие го имате оставено да, како наследство. Да, 99% само модифицирање. Не, нема јас не. Нас не онаде кажу... само заради вгнездување на една автобуска мора не држеше значи, 2-3 месеци. Јас ја ви кажувам модифицирање. Утре е лицитацијата, пред нова година ќе почнеме да ја шириме по Стичарска. Требало да ви кажат или требало да се информирате бидејќи ја пратите ситуацијата. Ама дека тоа требаше порано да биде. Две години чекате на готов проект да почнете утре. Господине Трајановски. Утре да почнете, слушайте, чекате две години. Тој проект беше готов, велите господин Трајановски, но еве не готов, се модифицира. Колку го модифицирате? Инфраструктурно го модифицирале, полево, подесто нешто. Тоа е инфраструктурен. Чекате го се. Што модифициравте? А што модифицирате? И ќе повикам пауза за рекламите. Чекате малку, за да ќе дојдеме до некои работи зашто стварно не сакам јавноста да има впечаток дека вие, како човек што го водел градот скоро 9 години, имате елементарно непознавање. Елементарно непознавање? А се извинувам, Шелего. Се извинувам. Значи, не сакам, изрази, се извинувам. Не сакам јавноста да го добија тој впечаток. За волја на вистината... Повелете, кој е тоа елементарно непознавање? За волја на вистината, фазата, после инфраструктурен проект, се вика изведен проект. Така? Основен градежен проект така, или изведен. Или изведен проект. Добро. Така. Ако ние... Да, 100 проекти сум направил, човече. Чекај, ако ние сме извршиле модификација во инфраструктурниот... Добро. Значи, ние сме дошле во една фаза предходно, за да имаме потоа постапка за изведен, да сега имаме постапка за изведувач. И пред нова година, по Свисачко, ќе почнеме да работиме. Втората, вие сте можеле втората работа, да... Вие можете на секој проект да вашата втората, желба е да го менувате. Иначе втората, се било по закон работа, и се било по правило. Ама ја не викам дека не е по закон. И по правило било. Меѓутоа не било добро. Добро втората, било. Втората работа, што ја не знам што сте втората работа што треба да ја знаете,
и што треба да се да бидеме веројатно и заради јавноста, е дека е во тек постапка, не постапка е завршена, туку се цртаат изведбените проекти на продолжението на Постичарска од Касарна или до Визбегово и сообраќајното решение на службата на град Скопје со печата во висина во просторот на Касарна. Меѓутоа тие ги цртаме. Ние некаде, ние некаде во мај месец ќе влеземе во изведба. Разбирате? Океј. Чисто, чисто да ви кажам. Да. Чисто затоа што некаде ќе биде промена, пауза за реклами да. Променивте на еве, пошто му е битно на господинот. Да ви зашто ми рекохте, ме навредивте, немате елементарно познавање. Ама не, не, јас реков дека не сакам јавноста да се стекне со тој впечаток. Ама не, ја гадите. Јас зборувам за изведбен, вие ме враќате во инфраструктура. Еве што смените господин Шилегов, бидејќи е битно мој на господинот Трајановски. Се сменија определени сообраќајни решенија таму кои што не беа адекватни на фактичката состојба и на она што реално може да служи на граѓаните. Ја не сакав да ве навредам, да не разберете лошо. Види, вие рековте за инфраструктура. Тоа имаме века... сектор за собрати кој што има професионалци кои што го прават. Јас ви... Има ревизија на тие проекти. Па ние со истите го правевте професионалци од градот Скопје. Ама тие со службите во градот, да не се разбереме. Јас зборувам, јас зборувам. Ова не сакам да биде волку, сакам да биде потесно граничан. Кој е во ред, ќе мењаме. Јас зборувам за изведен, вие се враќате на инфраструктурен. Затоа велам дека не сакам да го има тој впечаток, не сакам да ве навредам. Да не ме разберете лошо. Океј, главно се движате, работите, се работи. Две години не го почнувате со комплетна документација. Апсолутно не беше комплетна. Апсолутно не беше комплетна. Ја сега ќе најавам пауза за реклами, па се враќаме после рекламите. Многу битна работа. Ајде уште ва докажете. Ако беше толку добра состојбата во градот. Како што сака да ја прикаже господин Трајановски, кога си заминал. Мислите со патната инфраструктура? Со која год да е ситуација, ќе зборуваме и за други ситуации. Има граѓаните. Зошто побогу имаме проблеми денес? Кои проблеми? Океј, okay, за проблемите ќе зборуваме после паузата за реклами и реклами. Ве молам, господине Трајановски. И после тоа што вашето ќе дојде, и во Виена има проблеми, тоа е нормално. Так. Не се тоа проблеми, тоа се предизвици кои што понатака треба се работат. Не, ама да ги представувате како работа, што не ги се работат. Не, не реков кој работа што не се.